Dragi učenici, dobrodojdovte voja učelnica. Ja sam nastavnik Ana Boškuska, a ova je video lekcija po predmetu od muzičko obrazovanje za teta od tele. Денешната наставна содржина е вежби за правилен пејачки став и правилно дишење, контрола на внесување и испуштање на воздух. Денес ќе научиме да заземаме правилен пејачки став, правилно стоење, држење на телото и дишење при пејање, како и контрола на земање и испуштање на воздух. Една македонска народна поговорка вели: кој пее зло не мисли. Мила Москов, Боше Проески, Каролина Кочева, Тамара Тодевска, Владко Лозановски се македонски пејачи. Мила Москов не представуваше минатата година на детската Евровизија, а останатите испеале многу македонски, народни и забавни македонски песни. Пејачите пред концерт или настап и спортистите пред надпревар се подготвуваат. Спортистите го подготвуваат своето тело, а пејачите својот глас. Една од важните работи е пејачите да имаат правилен пејачки став. Она што го забележувате на фотографијата е детски хор. Притоа, децата имаат исправено држење на тело. Еве една вежба за правилен пејачки став. Потпри се со грбот до ѕидот. Главата, рамената и телото да бидат потпрени до ѕидот. Петите можат да бидат оддалечени околу 5 см. Во таа положба испеј некоја песна изучена во второто теле. Исто така, при пејањето многу се важни вежбите за правилно дишење. Застануваме исправно. Земаме воздух преку нос, истовремено ги дигаме рацете нагоре по полек. Ги спуштаме рацете, испуштаме воздух од устата, изговарајки с. Да пробаме. Вежбата повторете ја 3 пати. Следната вежба е исто така за правилно дишење. Застануваме исправено, ги поставуваме рацете како на фотографијата, вдишуваме на нос, издишуваме на уста. При тоа се трудиме да не ги дигаме рамена. И оваа вежба повторете ја 3 пати. Постојат вежби за правилно вдишување. Во легната положба на стомакот ставаме книга. Вдишуваме бавно со отворена уста, а се обидуваме да се надуваме како голем балон. Издишуваме преку нос. При тоа забележувате разлика во положбата на книгата на првата фотографија и положбата на книгата на втората фотографија. На втората фотографија книгата е подигната, односно стомакот на девојката е надуен како голем балон. Една многу интересна вежба за вдишување е да препознаваме мирис на цвеќе. Потребно е да ги затвориме очите. Замислуваме дека во рака држиме цвет. Дишуваме по полека преку нос и се обидуваме да го препознаеме мирисот на цвеќето. И оваа вежба можеме да ја повториме 3 пати. Следната вежба е наречена прислушување во темница. Замислуваме дека е темница. Дишуваме преку нос и го задржуваме воздухот.
Во меѓувреме со голема концентрација ги слушаме звуците околу нас. А потоа, постепено го испуштаме воздухот. Да пробаме. Во моментите кога го задржував воздухот во себе, слушав звуци околу мене. Го слушав часовникот, а исто така и чукањето на моето срце. Се надевам дека кај вас ќе слушнете други звуци. И оваа вежба повторете ја 3 пати. Следните вежби се вежби за издишување. Првата вежба е наречена зуење на пчела. Дишуваме преку нос или уста. При издишување преку уста го имитираме зоењето на пчелката. Да, пробаме. И оваа вежба повторете ја 3 пати. Следната вежба за издишување е наречена ладење на супа. Замислуваме дека пред нас има чинија со топла супа. Усните ги испакнуваме напред и контролирано испуштаме воздух, испуштајќи го гласот. Значи, замислуваме дека пред нас има чинија со топла супа. Устите ги испакнуваме напред. И повторно повторуваме 3 пати. Роденденот е наш омилен ден, а оваа вежба токму е поврзана со роденденот и роденденските свеки. Се вика гаснење на роденденски свеки. Замислуваме убава роденденска торта со неколку свеки кои треба да се изгаснат со едно издувување. Воздухот го издишуваме брзо. И ова повторете ја 3 пати. Драги ученици, вежбите за правилно држење на телото, за вдишување и издишување, можете да ги изведувате на почетокот на часот по музичко образование, пред да изучувате и пеете најразлични песни. Со нивна помош, вие ќе пеете по-добро, нема да го заморувате гласот и вашето грло. Нека музиката ви го разобавува секој ден. Ви благодарам на вниманието.